Zdravo, zdravo, dečinja. Ja sam učiteljka Verče od gradinkata Angel Šajč od Kumanov. Golem pozdrav do site vas. Poseben pozdrav do dečinjata od gradinkata Detelinka. A stega nešto da ve prašam. Što je to? Na zidot vezden stoji i vremeto go broj. Znajete li? Bravo! Pogodivte! Тоа е, што? Часовник. А дали знаете како чука часовник? Да слушам? Знаете? Браво! Ајде сега да го имитираме чукањето на часовникот. Седнете си убаво и само главата мрдајте ја десно и лево. И при тоа слабоко вдишете и издишете. Почнуваме на тик, главата десно вдиши, на так, главата лево и издиши. Ајде, тик, так, тик, так, тик, так. Се чувствувате ли смирено и опуштено? Спремни сте за приказ. Приказната се вика Денот на Пеце. Напишена од господин Владимир Илиевски, а илустрација на господин Александар Сотировски. Заедно со Пеце деца ќе научиме да го мериме времето. А со што ќе го мериме? А, точно. Со часовник. Еве го Пеце и часовникот. Мерачот на времето. Го гледате ли часовникот на малото масиче? Погледнете убаво. На кој број деца се наоѓа малата стрелка? А, на бројот 7, големата на 12. Значи, точно е 7 часот наутро. Да видиме што прави Пеце во 7 часот наутро. Низ прозорецот сончко светлина прати. Треба да станам. Пеце веднаш свати. Се продева сладко и станува без мака. Новиот ден да го зграбчи сака. Од кревече штом ке станам. Утринска гимнастика веднаш јас ке правам. Вели Пеце. Вежба скока в простор ширен, за да биде здрав и силен. Кога малата стрелка е на бројот 8, а големата на 12, тогаш е точно 8 часот наутро. Леле, времето бргу лета, извика Пеце и право во бањата влета. Со паста и четкичка запчиња мие, со сапунче уши и лице трие. Хигиената половина здравје, тој тоа добро го знае. Штом заврши Пеце, појде собата да ја среди. Не сака во расфрлено да седи. Се облече, во трапезарија појде, мама го пофали и добро му дојде. Погледот го крена. И часовникот го погледна. Малата стрелка е на колку? На 9, а големата на 12. Значи, точно е 9 часот предпладне. Сладок појадок подготвила мама. Лепче млекце и вкусна салама. Брзо лапна се. Уште лепче бара. Секогаш е гладен, тоа приказна е стара. Се спрема Пеце во парко да појде. Од радост скока, се врти кочигра. Таму со своите другарчиња ке си игра. Во паркот часовникот стои и времето го брои. Тик-так, тик-так. Малата стрелка веќе на колку стои? На 10. А големата на 12 јаса. И
точно покажа колку деца. 10 часов предпладне. На полјанка зелена, со другарчиња своји, веселиот пеце, планови крој. Времето е прекрасно, секое цвеќе цвета, топката се тркала, високо змејот лета и времето брзо лета. На пеце играта му годи, но мора дома да оди. Прегладнети од пеце кон својот дом ита. Сигурно го чека сокче и некоја пита. Погледот кон часовникот го крена и види чудо. Времето лета како лудо. Малата стрелка на 11, а големата на 12 стои и времето го брои. Колку е часот сега, дечиња мој? Точно. Да, точно е. 11 часот предпладне. Сокчето го пие, за нови игри собира сила. Вкусната ужинка за тоа дава крила. Во кујната пеце појде, ја виде мама како готви. Ќе ѝ помогнам и јас за вкусно нешто да сготви. А часовникот чука ли чука, тика, така, тика, така. Па набрзо 12 часот пладне стана, па 1 часот попладне, па 2 часот попладне. И кога дзидниот часовник се јави, динг, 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 пеце знаеше дека е точно 3 часот попладне. Малата стрелка на бројот 3, а големата на 12. Е, тогаш деца, преморен тато од работа се враќа. Пакнеш и поздрав на своето синче праќа. Со мил глас пеце праша. Ке ми раскажеш ли приказна една? Немоќен да одбие, тато во фотелјата седна. И веднаш нова приказна се роди. Но, ручек! Викна мама и се знае. Во трапезарија треба да се оди. Сите сладко се најадоа и во своите соби појдоа. А часовникот покажа точно 4 часот попладне. Како беше, дечиња? На кој број треба да стои малата стрелка? А, на 4, а големата на колку? На 12. Точно, деца. Изморен пеце, одиграта бесна, поручекот прилегна на починка лесна. Сликовница листа, слатко се смее, другарството со книгата убаво му е. Часовникот чука, тика, така, тика, така. 5 попладне стана и пак тика, така, тика, така. И додека да трепнеш, 6 попладне стана. Звонче дзвони, кој ли иде? Бабичка, тоа мора да биде. Нестрпливо пеце да го види сака прекрасниот подарок во незината рака. Се поигра пеце и со баба муабет прави. Кога часовникот се јави, 7 пати чукна и пеце свати. 7 часот на вечере и цртаниот мора да го пати. Ни собата ширна смеја се лее. Пред телевизорот пеце седи и се смее. Цртан филм гледа, не трепнува ни за миг. Мики Маус е неговиот омилен лик. Изморен пеце во часовникот погледна. Малата стрелка на 8 стои, а големата на 12. Пак часовникот времето го брои. Точно 8 часот на вечер стана. Мракот полека, небото го зави. Кога на перниче глава пеце стави. Низ царството на соништата патува тој, воден од месечко и звезди без број. Така пеце го мина денот свој. Нов ден пред да се роди,
I noćita treba da brodi. Den i noć zajedno. Denonoći je pravat i točno 24 časa davat. Strelkite sekogaš na desno se vrtat. Malata duri dva pati da svrti, големата многу, многу, многу пати ќе заврти. И така везден деца. На зидот часовникот стои и времето го брои. За цел час да биде големата стрелка на 12 секогаш иде. Научивме за делови од денот. А утро е времето кога пет се станува. И тоа е на првата слика во колку часот? Кога малата стрелка е на 7, големата на 12, тоа е точно 7 часот наутро. На втората слика, кога малата стрелка е на 8, големата на 12 е точно, така е, 8 часот наутро. Во 8 часот што правеше Пеце? Се миеше. После утро доаѓа дел од денот што се вика предпладне. На првата слика гледате дека малата стрелка е на точно 9, големата на 12 и тоа е точно 9 часот предпладне. Што правеше Пеце во 9 часот предпладне? Појадуваше. Така речиња, на втората слика, малата стрелка е на бројот 10, големата на 12. Точно е 10 часот предпладне. Што правеше Пеце во 10 часот предпладне? Беше во паркот и се играше со своите другарчиња. И на третата слика, малата стрелка е на бројот 11, големата на 12 и точно е колку часот? Да, точно 11 часот. После предпладнелеца, кога ќе се спојат и двете стрелки точно на 12 часот, доаѓа пладне, а кога е ноќ, исто кога се спојени стрелките на 12, покажуваат дека е полноќ. После пладне, доаѓа попладне. И часот може да биде 1, 2, и како на сликава, може малата стрелка да е на бројот 3, големата на бројот 12 и да е точно 3 часот попладне. Во 3 часот попладне што правеа Пеце, мама и тато? А, да, тие ручаа. После ручекот каде отиде Пеце? Во својата соба и колку часот беше тогаш? Точно дечиња во 4 часот попладне. После 4 часот кој час иде? Точно е. 5 часот попладне, а после 5 часот иде? 6 часот попладне. 6 е кога? Малата стрелка е на бројот 6, големата на 12, тоа е точно 6 часот попладне. И кој дојде во 6 часот попладне? Баба му дојде на гости. Кога малата стрелка е на бројот 7, големата на 12, колку часот? Тоа е 7 часот, ама веќе надвор е темно и тој дел од денот се вика навечер. 7 часот навечер. По 7 часот навечер што правеше Пеце? Гледаше телевизија. И на втората слика, малата стрелка е на бројот 8, големата на 12, тоа е точно 8 часот навечер. Тога што правеше Пеце? Така е си легнат да си спие. Има една размислувалка. На која страна се движат стрелките на часовникот? Погледнете ги овие две слики. И треба да го обоите кругчето што е под сликата. Дали ова или ова? Треба вие сами да одлучите. И за крај може да направите еден часовник и да си го вежбате мерењето на времето. Часовникот, како се прави, може да ви помогнат вашите родители да погледнете на YouTube.
А исто така може и да ја слушнете песничката «Часовник» што ја изведува едно друга ваше другарче што ја пее. Значи, што научивме? Научивме дека со часовникот се мерат часовите, но часовникот ги мери и минутите и секундите. Но за тоа во некоја наредна приказна. Пријатна забава, другарчиња, и довидување.